Благодарам, претседавач. Значи, се однесува процедуралното до вашето водење на комисијата во однос на прекинот на говорот на колегата кој што зборуваше во однос на извештајот, бидејќи конечно заземете еден став, бидејќи ако ние како пратеници овде цело време зборувавме и се боревме дека треба некогаш на други комисии кај што не даваа да се прекинат говорите, иако луѓето беа скратувани, не можеа да се произнесат по своите излагања. Секогаш се тврдеше дека воопшто не може да се прекине говор и да се даде пауза за време на говор. Сега вие ова го прекршувате. Кој е во право, вие или претходните ваши колеги? И впрочем, на колегата вие веднаш му го прекинавте говорот, иако требаше претходно да му укажете ако сметате дека нешто рекол што не треба, а исто така колегата не се осврна ништо надвор од темата. Сето ова што го зборуваше беше во рамките на темата и во рамките на институциите кои што се надлежни да постапуваат како што тој се изјасни. И затоа заземете еднаш став, бидејќи ова е воспоставена пракса која што ја воспоставивте, да прекинувате говори на недозавршени говори, а ревносно се боревте во други комисии, каде што баравме после неколку часовно зборување, знаете, на одредени колеги не им беше давано да ги остварат, односно да ги извршат своите физиолошки потреби. А сега вие веднаш без предупредување го прекинувате колегата и не му давате да си ја дозаврши мислата. Затоа, ова е процедурално се однесува до вас и да постапувате согласно деловникот и да не го прекинувате во говорот во кој што истиот има конкретни забелешки на извештајот по кој што се зборува и истиот си зборува во рамките на сето она што се однесува на извештајот и никогаш не излезе надвор од темата. Благодарам.